Зборувајќи за специјалната болница Плодност од Битола, она што е важно и сигурно веќе добро го знаете, јас би сакал да го потенцирам уште еднаш plodnost.com.mk е нивната интернет страница и телефонските броеви за сите информации потребни околу гинекологијата, акушерството и сето она што значи здраво бебе и донесување на свет на истото, достапни се на 047 208 880 и 047 208 881. Денешна тема која што сакам да ви запознам и да ја презентирам е доење, тема која што поблиску ќе ви ја представи и многу стручни совети денеска ќе ви додели. Тоа е доктор Олгица Николовска, специјалист педијатар од одделот за неонатологија во Плодност Битола. Добар ден, доктор Ке, и срдечно добре дојде во Фактор здравје. Добар ден и добре ве најдов. Како се чувствувате? Па добро. Одлично патувавте, ми рековте Покушавам претходно. да се релаксирам малце. Да. Јас сум тој кој што ќе придонесам за тоа и почитуваните гледачи кои што се со нас, ви посакувам убаво да се чувствувате. А разговорот ќе го почнеме по блокот 60 секунди совети од Фактор здравје, во кој што денеска зборуваме за ајдучката трева. Во својот состав, ајдучката трева содржи витамин К, етерно масло, горка материја, ахилеин, борнеола, мравја и валеријанска киселина. По вкус е горка и ароматична и се употребува како тоник. Делува против хемороиди, а се користи за внатрешни и надворешни рани, благодарение на танините и етерното масло. Ајдучката трева го поттикнува апетитот, не е отровна и не предизвикува зависност. Заради тоа, често е дел во голем број на чајни комбинации. Се користи за бронхијална астма, камен во бубрези, против гасови, подуеност, тешко варење на храна, уредување на столицата, запирање на бело перење, инфекции и чир во желудникот. Благодарение на силниот фактор на заштита, ајдучката трева уште се користи за правење масло за сончење. Од специјалната болница за гинекологија и акушерство ИВФ Центар за асистирана хумана репродукција Плодност од Битола, денешна ваша гостинка во Фактор здравје пред се е почитуваната доктор Олгица Николовска, специјалист педијатар од одделот за неонатологија. Доктор, ке се оглед дека сте прв педијатар од Плодност Битола кој што доаѓа овде во Фактор здравје, представете ни го накратко вашиот оддел и што е она што како ингеренции или како задачи ги исполнувате. Значи, одделот за педијатрија во рамките на специјалната болница Плодност од Битола се состои од неонатолошко оделение и две амбуланти, амбуланта за болно и здраво дете. Со оглед на тоа дека јас сум прва гостинка од педијатрискиот оддел, би сакала да кажам дека педијатрискиот оддел во главно го представува неонатолошката служба која е составена од 5 високоедуцирани медицински сестри и 2 специјалисти педијатри. Одделот располага со најсовремена опрема која што ја користиме во негата и во грижата за новородените, кои се разбира од самото раѓање до пуштањето од болница се наоѓаат на нашиот оддел. Кога зборувам за грижа за новородените, тоа значи дека ние се грижиме и за здравите и за оние кои што имат некаков здравствен проблем, односно за болните новородени. За таа цел на нашиот оддел постои така наречена специјална нега или оддел за полуинтензивна нега, која е најсовремено опремена со најсовремен мониторинг, најсовремени инкубатори, поседуваме и транспортен инкубатор, се разбира за доколку е потребно, доколку имаме потреба за тоа. Така да се што е ни е потребно можеме да си дозволиме, можеме да му пружиме на нашите новородени, било тоа да имаат потреба за медицинска интервенција и третман или на здравите само нега, грижа и она што треба да ги уходаме мајките за да можат кога си одат дома да си ја превземат улогата на мајка врз себе. Кога зборуваме за мајката врз себе или сите оние одговорности, несомнено доењето е исклучително најважниот чекор во животот на секое бебе или новородено. Што представува самиот чин на доење? Зошто е тоа толку важно? Секако, сакам прво да кажам дека ние најголемиот акцент во нашата работа во грижата за новородените точно го даваме на доењето. Зошто? Затоа што доењето е исхранување на новороденото со мајчино млеко и представува единствен и најдобар начин на исхрана кој ги задоволува сите потреби на новороденото. Понатаму се разбира и на детето. Кога зборуваме дека ги задоволува сите потреби, најпрвен мислиме на нутритивните потреби, затоа што мајчиното млеко го има се она што на едно новородено или на дете понатаму му е потребно.
Сакам да кажам дека мајчиното млеко има таа способност да се менува во зависност од потребите на бебето. Тоа значи дека во одреден период содржи во себе оние супстанции кои што му се потребни на бебето во тој период, понатаму значи го менува својот лик така како што е потребно. Освен таа функција за исхрана, значи не е единствената предност на мајчиното млеко, сакам да кажам дека друга функција на мајчиното млеко е емотивната поврзаност на мајката со детето. Фактички, мајката со самиот чин на доење покажува грижа кон своето дете, љубов, социјална стимулација и се она што е потребно да тоа понесе понатаму за понатамошниот живот една база, една основа за здрава психичка личност. Понатаму не е само овие две работи главни, кои што се главни за предностите на мајчиното млеко, можеме да кажеме дека заштитните фактори кои што ги има во млекото, имуните тела, ензимите, хормоните, знаеме дека млекото, мајчиното млеко е наречено и бела крв. Тоа значи дека во него се е кажано практично со тоа. Точно. Дека се она што му е потребно за заштита од инфекции, од болести понатаму на детето, го има во тоа мајчино млеко. Значи имунолошкиот состав на млекото потполно ги задоволува и од таа страна потребите на бебето. Потоа, се знае дека тоа е наевтино, бесплатно. Се знае дека е стерилно и дека може да се користи во кое време бебето сака. Сите овие предности на мајчиното млеко го ставаат доењето во прв план од самото раѓање на детето, па до некоја возраст, зависи колку мајката има млеко, дали до 6 година, година и пол, значи онолку колку што има потреба детето и колку што мајката може да ги задоволи неговите потреби. Она што е важно за вас во плодност битол, а и за целата наша држава која што го поттикнува практично доењето и овој процес е фактот дека вие пред самото породување на мајките и по периодот на породување ги стимулирате, едуцирате, им покажувате зошто треба нормално да се користи доењето предностите, но и како тоа да го применуваат. Еве можете да објасните како оди таа техника кај вас, што им кажувате на родилките? Може, значи едукацијата на мајките за самиот акт на доење, за предностите на доење, за фазите на лактација, значи почнува уште антенатално. Во нашата болница Плодност постои школа за трудници, каде што освен едукацијата за текот на бременоста, едукацијата на мајката за самиот пороѓај, се врши едукација на мајката и за актот на доење и процесот на доење понатаму. Се разбира, ова се некои првични сознанија кои после самото раѓање ги продолжува персоналот на неонатолошкото оделение. Да не го заборавам и чекорот на акушерките кои што во актот на самото раѓање, откако бебето излези, во првите 30 минути, значи, го прават она што е најважно. Ако во тој период ја прекинуваме дијадата мајка-дете со прекинување на папочната врска и мислиме дека врската меѓу мајката и детето е прекината, во првите 30 минути бебето се поставува контакт кожа на кожа со мајката и се гледа да се воспостави првиот подој. Колку ќе биде тој успешен и колку ќе биде, значи колку време ќе трае, ќе ни покаже самото бебе. Значи тоа ја прифаќа мајката, се поставува на подој и кога ќе ја испушти дојката, значи поќе не го малтретираме, зашто во тие први 2 часа бебето треба да се адаптира на надворешната средина, после запаѓа едно време во сон, да се одмори и понатаму, значи, оди на одделот за неонатологија, каде што продолжуваме со овој начин на остварување контактот мајка-дете. Кога зборуваме за доењето, сигурно многу мајки и гледачи кои што сте во моментов пред малите екрани на Алфа телевизија честопати ве прашуваат колку пати треба да се дои детето, во која возраст, што е она што треба да го знаат мајките во однос на доењето и исхраната и кога да знаат дека бебенцето, на пример, е сито, дека е надоено. Да, тука неколку прашања ми поставивте, ќе мора малце подолго да одговорам. Значи, после поминатите 2 часа во родилна сала, бебето го преместуваме, ние имаме такви услови во rooming in,
позиција, тоа значи дека мајката и детето се сместуваат во една заедничка соба. А тоа е многу важно, затоа што првиот плач кај мајката овозможува првиот плач на бебето кај мајката овозможува лачење на пролактин, кој што овозможува веќе прво лачење на млекото, за да може да се воспостави доењето. Бебето се дои онолку колку сака и кога сака. Што значи дека моментот кога мајката е заедно со своето дете 24 часа е многу важен за стимулацијата на доењето, затоа што ниту бебето ќе плачи премногу, ниту па мајката ќе се секира кај зошто е бебето. Кога се двете заедно, при барање на бебето, мајката го поставува на града, се извршува подојот, обично во првите денови доењето оди почесто, што значи може 8 до 12 пати во текот на 24 часа да го цица мајката бебето, а со тоа колку повеќе го цица, толку повеќе поголем е стимулот што стигнува до предниот режан на хипофизата за оттаму повратно, значи да се излачи пролактинот кој што ќе овозможи излачување на млеко кое ќе биде доволно за да го исхрани мајката во тие први моменти своето новородено. Значи нема никаква опасност ако детенцето или бебенцето новородено повеќе цица во текот на еден ден или помалку следниот ден, колку треба и колку сака. Воопшто. Значи, нема никакво ограничување. Таков е ставот. Да. Кога сака и колку сака. Ова посебно ве прашав, посебно бидејќи мајките ги поттикнуваме на овој начин што не слушаат и гледаат, да знаат дека доењето практично нема лимит, нема граница во однос на потребите на бебето. Нема, тоа е фактички поспешува доењето. И мајката ќе има повеќе млеко, а и детето ќе бара почесто и повеќе. Не го спомнав тоа дека млекото, мајчиното млеко, значи е најдобра храна која што не го оптеретува нито гастроинтестиналниот тракт на бебето, ниту бубрезите, па затоа нема проблем да го добива да го добива во онаа количина во која самото бебе сака, затоа што организмот тотално си го прифаќа млекото, нема проблеми во гастроинтестиналниот тракт, нема проблеми во бубрезите и бебчето си е здраво, задоволно, значи може да спие. Потоа се гледа дали бебето е нарането, доволно надоено или не. Други знаци ме прашавте, кога мајката ќе знае дали е надоено или не. Па еве тој е првиот знак. Задоволно бебе, кое што има добар сон, тоа е едниот од знаците. Вториот од знаците е кога мајката гледа дека во текот на 24 сати барем 5-6 пати има мокри пелени. Тоа значи дека детето е добро нахрането и регуларно исфрла нечистоти. Исфрла нечистоти од организмот. Исто така 3 до 4 пати во денот има столица, која е со златно-жолта боја, значи и тоа е еден од показателите, мајката да знае дали бебето прима доволно или не и дали е доволно надоено или не. И последно, значи дневно или еднаш неделно се контролира тежината на бебето. Од прилика треба во првите денови да добива 25 грама на ден со доење. Првиот месец 500 до 600 грама, потоа до третиот месец 600 до 800 грама и понатаму значи се намалува 400 до 600 грама и до крајот на годината некаде 200 до 300 грама месечно да добива. Да, тоа е една нормална слика или просечна тежина што треба. Тежина што треба да ја добива бебето или накратко кажано некаде на 6-тиот месец треба да ја удвостручи родилната, а на крајот на годината да ја утростручи родилната тежина. Да, би сакал за момент да ги потсетам гледачите дека и вие сте добре дојдени. Знаете дека позитивната енергија не само од наша, туку и од ваша страна ја очекуваме. 2600-373 е добро познат телефонски број кој што стои на вашите мали екрани. Она што сакам да го потенцираме денешната тема доење, која што ја обработуваме со доктор Олгица Николовска, специјалист педијатар од одделот за неонатологија во болницата Плодност од Битола. Кога зборуваме докторке за доењето, она што е исто важно за вас во Плодност Битола е мониторирање, рековте, и следење на родилките. Дали попуштањето од болница исто така редовно ги контролирате во однос на доењето, доколку има некои прашања, нешто што треба да им се укаже и не им е јасно, да им го разјасните? Секако, значи јас од почетокот кажав дека процесот на доење е еден комплексен процес кој започнува од пред самото раѓање, веднаш на раѓањето, во престојот во болница и понатаму се разбира кога мајката ќе излезе од болница. Да. Ке ве прекинам за момент, имаме гледач на линија, да му дадеме приоритет. Добар ден, ви посакувам.
Добар ден. Добро дојдовте во Фактор здравје и повелете со прашање. Ви благодарам пред вас и вашата гостинка. Благодариме. Која навистина потврдува дека Битолчанки се многу убави и пријатни. Да. Мислам, навистина досега нејзиното излагање ме воодушеви, но сепак би сакала да поставам едно прашање лично за мене и за моето бебце, кој има 10 месеци и ме интересира кој е оптималното време на доење. Значи, до кога би можела да го дојам моето бебце, затоа што веќе го прихранувам со другите. Благодарам господјо за прашањето. Можеме да одговориме на прашањето. Значи, према мене, а и светските ставови се дека најоптимално доење е до година дена. После детето оди на општа исхрана, така да може да премини на кравско млеко. Некои од мајките сака да ги дојат своите деца и до година и пол и две. Меѓутоа тоа не е некоја грешка. Можат да ги дојат само со тоа да знаат дека повеќе го задоволуваат емотивниот дел, емотивниот фактор, отколку она што е нутритивна потреба на детето. Ние не спомнавме дека ексклузивното доење е доење до 6 месеци само со мајчино млеко. Без прихранување. Без прихранување, да. Меѓутоа, од 6 до 12 месец не може, значи, мајката да ги задоволи потполно потребите на млеко на бебето и заради тоа, уште после 6 месец, значи, се додава, најпрепорачливо е сега адаптирана формула до годината, а после тоа може да се воведе и кравио млеко. Значи, према мене, најоптимално би било доењето некаде до година ден. Да. Уште еден гледач. И препорачувам на мајката веќе за 2 месеци да почнат лактација, односно одбивање на бебето од градата. Уште еден гледач не чека на линија. Добар ден и на вас ви посакувам. Добар ден. Како сте вие, господјо Попладнева? Добро, добро. Добро. Сакам да поставам едно прашање. Повелете. Бебето добива 10 до 12 плодови во 24 сати. Меѓутоа, детето не напредува, ни 300 грама месечно не доби. Дали постои слабо млеко, мајки? А која возраст е бебето, сигурно е важно да слушнеме. За месец дена бебе, кажу. Така. Добро, благодарам господи, поздрав. Ова е одлично прашање, Многу да јас добро сакам прашање, да кога не напредува. Јас сакав да кажам, не. Значи, праша мајката дали постои слабо млеко. Да. Не, слабо млеко не постои. Значи, или има доволно млеко, или нема доволно млеко. Значи, ова што го постави слушателката, гледачката, 300 грама чинам дека 300 рече, грама, да. тоа е малку, навистина е малку. Мајката го поставува 10 до 12 пати на града. Меѓутоа, битно е колку долго детето стои на града. Значи, не може во 5 минути да истица и да мислиме дека се најало и заспало. Битно е, значи, едната града да истица за 15 до 20 минути и потоа да го префрли на другата града онолку колку што ќе сака бебето. Сега, овој проблем е стварно проблем. Треба да се јават на педијатар или во советовалиште, каде може да се измери подој, да се даде совет на мајката, да се види од прилика на подој, значи колку бебето исцицува. Затоа што тоа може да биде задоволно и да заспие. И мајката мисли дека тоа е најадено. Меѓутоа, кога јади помали порции, тогаш мешето е скврчено, дава импулси дека е најадено, меѓутоа не е доволно најадено. А јас би препорачала обавезно да се јават на педијатар и да се види слабо млеко нема, меѓутоа недоволно може да биде мајчиното млеко. Да. Трет гледач веќе имаме на линија. Добар ден и на вас ви посакувам. Добар ден. Уште една господја, од каде се јавувате вие? Да, селам од Скопје, село една Дујулка, некако емисијата се случува во вистинско време за мене. Да, одлично. Сме ве погодиле со темата. Ве поздравувам. Да, ви благодарам. И ме радува што можам да бидам дел од истата. Исто и ние се радуваме што ние разубавувате. Повелете со прашање. Благодарам. Имам 6 месецна бебе и моето бебе беше постојано на цицање, значи го доев. Супер напредуваше, значи веќе има скоро 9 кила. Меѓутоа, минавата недела поради висока температура, која што има јас, лактацијата е бидекла и драстично намалена. И сега будиме борба со бебето да го пренасочиме повеќе кон кашички, за да можам да имам млеко за навец, преку ноќе да има да цица. Меѓутоа, борбата е вистина голема, не сака да прифати он друго млеко. Не советува дека можеме од свежо кравје млеко да користиме, меѓутоа разредено во размер 1:2-3.
И сакав да ја прашам докторката, еве да ме советува, некако сите кажуваат различни искуства, различни теории, меѓутоа проблемот кој што ние го имаме на вистина, мислиме дека ни е најголем и не можеме да се справиме сега за сега со истиот. Па еве ја користам приликата да го поставам и ова прашање и сигурно и други мајки и дојлки ќе се најдат. Ви имате овој проблем, да. Да. Ви благодарам многу на прашањето, повелете. Па овој проблем и не е баш така мал и и слушателката има потполно право. Значи, периодот од 6-месечна возраст е баш онај период кога треба да се воведе и друго млеко. Значи, онаа количина на млеко што мајката ја имала и била доволна до оваа возраст, тоа било така. Меѓутоа сега и да не била болна, сигурно дека лактацијата не можела да биде доволна за бебето и понатаму да биде само на доење. Значи мора мајката да вметни додавање на друг вид на млеко. Пошто по Светска здравствена организација никако не се дозволува давање на млеко од крава, тоа го пие телето, а не бебето, ќе треба мајката да проба со постоечките адаптирани млека кои ги има многу на пазарот. Значи, ако неки еден вкус бебето, нека проба друго млеко, меѓутоа дека треба да додава млеко, зашто со кашички, зеленчукови и овошни не може да се најади бебето и не може да добива во растот и развојот онолку колку што е потребно. Главна и основна храна на секое дете, доенче, до година и понатаму е млекото. Заради тоа јас би советувала нека проба мајката неколку млека, неколку формули, значи имаме на пазарот голема понуда и тоа квалитетни млека и ќе мора да го научи да пие млеко бебето. Да, ако не сака од цуцла, нека биде со чашичка, нека биде со лајче, додека го прими вкусот, а после тоа кога ќе биде гладно ќе мора да јади. Оно што сакав уште да ве прашам со оглед дека дечињата кои што се на адаптирано млеко или дојат, односно се хранат од мајчино млеко, дали е умешно да им се дава цуцла после тоа? И многу дечиња, нели, некои тоа го оправдуваат, некои не, сметам дека и тоа многу ве прашуваат. Значи вака, во периодот кога мајката прашува после 6-тиот месец, може да се даваат цуцли, затоа што детето и така ќе мора да се одбие до година дена од градата на мајката. Значи дали мора тоа да начин за одбивање или престанување? Значи, можно е. Меѓутоа, дете кој еднаш пробало града на таја возраст на 6 месеци веќе знае што е мајчино млеко, знае кој е бенефитот, така да и самото нема да се одбие, него тоа ќе му биде како дохрана и шишето ќе му биде како помошно средство за да се најади добро. Не мислам дека ќе се одбие заради шишето. Можда во помалата возраст, 2, 3 месец може, затоа што полесно е од шише и ако вие му го дадете шишето пред да почнете да го доите, то многу полесно ќе се навикни и не ќе сака да се мачи на градата воопшто. Да, сме имале такви случаи, бидејќи кога дечињата веќе ќе престанат со доење, веќе се ранат, како што рековте, од чаша или со лажичка, веќе или со храната ја прима. Потешко е со лажичка да давате вие 200-250 млеко, над година дена веќе тие и си прифаќат и шише и чашичка, значи нема проблем. Треба малце мајката да собери искуства од некои другарки, да се посоветува со некои што го имале истиот проблем, така да ќе го решат проблемот и ќе го најдат проблемот, само треба време. Сигурно дека и ако одат на педијатар ќе му дадат соодветни совети. И оно уште што ме интересира, бидејќи зборувавме секое доење индивидуално, практично секој новороденче треба трпеливост, нели рековте веќе мајката да има во однос на доењето, што е она што мајките посебно треба да го знаат во процесот на доење. Претпоставувам дека и храната што ја внесуваат исклучително најмногу влијае на тоа какво млеко ќе се продуцира. Што смеат, односно не смеат да јадат еве во текот на доењето? Има ли некоја? Тоа е една вечна дилема. Намерно сакам вашиот став да го слушнат гледачите. Многу слушам од мајките, од бабите, кога ќе дојдат. Знаете, доктор, ке не го сака млекото, ти мајка му јадеше лук, јадеше крумит, јадеше граф или јадеше зелка. Има ли тоа врска? Значи, во поновите истражувања донесен еден заклучок дека мајката треба да јаде разноврсна и секаква храна и дека не сме ни една од храна да ја анатемиса дека не може да јади. Може да јади во помали количини или ако забележи стриктно дека на нешто, на некоја еве храна која е позачинета, некоја храна која е појака како лук и кромит, детето реагира, тогаш може да намали, може да избегне извесно време. Меѓутоа,
да ја отстрани храната од своето мени заради тоа што го дои бебето, такви научни наоди нема. Значи треба се она што Се може. Разноврсна исхрана, значи секаква. Ви реков, ако евентуално забележи дека на нешто бебето реагира, обично децата кога мајката прима антибиотици реагираат на мирисот на антибиотикот. Меѓутоа мајката мора да го прима, така? Па дали ќе го дава молзено извесен период ден-два или ќе го прекини ден-два после ќе продолжи со доењето, ќе зависи од самото бебе, а и од трпеливоста на мајката. На крајот пред да ви се заблагодарам, дали остана нешто што вие сакате да кажете, јас не ве прашав, или како апел уште некои да порачате на нашите ценети гледачи? Па да ви кажам, право имав многу работи, ама времето одма мислите дека ништо не кажавте, а кажавте на вистина многу. Многу работи имав уште да кажам. Сега само сакам да кажам дека национална стратегија во Република Македонија да се поспешува, супортира и да се потикнуваат мајките на доење. Значи, некаде во втората половина на минатиот век, толку многу на ниски гранки беше спаднато доењето, што Светската здравствена организација УНИЦЕФ се замислија и сватија дека мора нешто да се направи, познавајќи ги предностите на мајчиното млеко, така да кон крајот на минатиот век, едно 15 до 20 години, веќе се во тек проекти, иницијативи, кои што работаат исклучиво врз развој на доењето во нашата земја. Можам да кажам дека некаде во 2005-та само 16,2% од жените доеле во Македонија. Поразувачки, значи, резултат. Некаде веќе во последниве 2-3 години зголемено е доењето и се движи во рамките на 23%. Да, што компаративно со Запад, каде што доја 39% и повторно Светската здравствена организација не е задоволна, ние ќе треба многу да се потрудиме на ова поле. Сигурно и ова гостување во таа насока да се поттикнува доењето и верувам дека и во друга прилика повторно ќе зборуваме за да ги кажеме и останатите аспекти кои што денеска заради времето не успеавме да ги кажеме. Да има вакви повеќе емисии за да кажеме многу повеќе работи. Благодарам многу за гостувањето што не разубавивте емисијата, така кажаа гледачите. Поздрав до вашите колеги и среќен пат до Битола. Фала многу. Благодарам уште еднаш, тоа беше гостувањето на доктор Олгица Николовска, специјалист педијатар од болницата Плодност од Битола, која што е достапна на 047 208 880 и 047 208 881. Сите прашања и се она што ве интересира во однос на гинекологијата и акушерството ве упатуваме на Плодност Битола, а наша задача е повторно да ве упатиме со нас да се дружите утре на Алфа телевизија. Пријатно.